почитувани претставници на медиумите, почитувани граѓани. Лагите на ВМРО-ДПМНЕ и Никола Тодоров од ден на ден стануваат сѐ поочајни и потрагични. Соочени со фактот дека граѓаните на 11 декември ќе им испорачаат тежок пораз, ВМРО-ДПМНЕ и Тодоров продолжуваат да ја лажат македонската јавност. И затоа оттука, од срцето на Куманово, им порачувам дека никакви лаги за федерализации, за поделби нема да ги спасат од тешкиот пораз на 11 декември. Граѓаните се изморени од корумпираната власт и лажните ветувања. Затоа на 11 декември граѓаните ќе го изберат Планот за живот во Македонија како најдобра опција за излез од ова десетгодишно тонење. Граѓаните ќе изберат повисоки плати, ќе изберат пензии кои ќе ги следат трошоците на живот, ќе изберат просечна плата од 30.000 денари. Младите ќе се одлучат за Планот за живот во Македонија. Ќе се одлучат да останат тука, ќе се одлучат за вистинска помош на домашни компании, за вистински проекти, а не за лажни ветувања. Граѓаните ќе се одлучат да има правда за сите, да има правда и правичност за секој граѓанин подеднакво. Ќе се одлучат да се врати украденото, а криминалците никогаш повеќе да не управуваат со нашите животи. Тодоров, Груевски и ВМРО-ДПМНЕ можат да лажат за што сакаат и колку сакаат. Граѓаните веќе одамна не им веруваат. На 11 декември граѓаните ќе ја поразат фамилијата од ВМРО-ДПМНЕ и сплотено ќе одлучат да изберат живот, да изберат правда во Куманово и во Република Македонија.